со цел да сочува дел од случувањата од градот Кратово и околните места, испишани и опишани на кратовски диалект, како еден сегмент од животот на градот на кули и мостови, авторот Мишо Доневски ја документираше Кратовски мајтапи, книга промовирана на 1. септември во музејот на град Кратово. Кратовскиот диалект се зборува во градот Кратово и во неколку околни села во североисточна Македонија, а за жал во последно време автентичниот кратовски диалект трпи промени, што се должи најмногу на миграцијата село-град и интернационализмите, кои со употребата на современите медиуми за комуникација стануваат составен дел на наречијата и на македонскиот литературен јазик. Авторот на кратовски мајтапи Донески рече дека токму со книгата сака да го документира и остави во наследство диалектот на неговиот град. Автентичноста е во кратовските мајтапи. Во ова дело вметнав и мудрости и поговорки. Повеќето кратовци ќе речат: „Јас ги знам овие мајтапи.“ Да, точно е, повеќето ги знаат, ама ако нешто не биде запишано, со време ќе отиде во заборав. Сите работи во книгата ги пишувам како што сум ги слушнал, во моја лична и слободна интерпретација, додава Донески. Мишо Доневски е роден 1959 година во Кратово. Покрај книжевната дејност работел и на повеќе телевизиски проекти.